Кога ја менуваме големината на дадена форма, за таа да биде поголема или помала. Бројот кој ни кажува за колку пати е променета големината го нарекуваме коефициент на зголемување. Коефициент на линеарно зголемување е бројот кој покажува колку пати се зголемени, односно се намалени димензиите на формата. Например, коефициент 2 значи дека димензиите на новата форма се 2 пати зголемени од оние на почетната, а коефициент 1/2 ни покажува дека новата форма е со димензии кои се половина од оние на почетната. За да го пресметаме коефициентот на зголемување, ги користиме дадениве формули. Да разгледаме еден пример. Нека ABCD мало и ABCD големо се две слични форми кои не се нацртани во размер. Нека AC е еднакво на 3 и BD е еднакво на 5. И нека AC е еднакво на 9. Колку е BD? BD е страната на зголемената фигура, па затоа ќе треба да го пресметаме коефициентот на зголемување. Должината на познатата страна AC на зголемената фигура, која е 9, ја делиме со должината на незината соодветна страна AC од помалата фигура, која е 3, што значи коефициентот е 3. Па затоа, за да ја пресметаме должината на BD, потребно е должината BD да ја помножиме со коефициентот на зголемување и добиваме дека е 15. Да погледнеме кој е коефициентот на зголемување на плоштината. Предпоставуваме дека имаме едноставна фигура, квадрат со должина на страни од 1 см. Плоштината на овој квадрат е 1 см помножено со 1 см, односно 1 см на квадрат. Но што се случува доколку ја зголемиме фигурата, ако на пример земеме коефициент 2? Секоја од страните сега ќе биде со должина 2, односно ќе се удвои. Но колкава е плоштината на зголемената фигура? Внимавајте, таа не е само удвоена, како што можеби си помисливте. Таа ќе биде 2 см помножено со 2 см, што е 4 см на квадрат. Иако коефициентот на зголемување на страните е 2, плоштината се зголемува за 4 пати. Правилото е, ако коефициентот на зголемување на страните го означиме со k, тогаш плоштината треба да се помножи со k на квадрат. Да провериме дали тоа важи и за правоаголник со димензии 2 и 5 см, кој е зголемен со коефициент 5. Колкава ќе биде плоштината на зголемената фигура? Дали одговорот е под А 50 см на квадрат, под Б 100 см на квадрат или С 250 см на квадрат? Бидејќи страните на почетниот правоаголник треба да се зголемат со коефициент 5, димензиите на зголемениот правоаголник се 10 см и 25 см и плоштината 10 помножено со 25 е 250 см на квадрат. Поедноставен начин да се пресмета ова е плоштината на почетниот правоаголник, која е 2 по 5, односно 10 см на квадрат, и да се помножи со квадратот на коефициентот на зголемување, кој е 5 по 5, односно 25. На крај ја множиме плоштината 10 см на квадрат со коефициентот 25 и добиваме 250 см на квадрат. Можеме да додадеме уште една димензија. Замислете дека наместо 2D квадрат имаме коцка со должина на раб од 1 см. Волуменот на коцката е 1 см кубен. Да го зголемиме секој од рабовите со коефициентот 2. Колкав ќе биде волуменот на зголемената коцка? Под А 3 см кубни, под Б 8 см кубни или под С 4 см кубни. Точниот одговор е под Б 8 см кубни. Ако секој од рабовите го зголемиме за коефициент 2, новиот волумен ќе биде 2 см помножено со 2 см помножено со 2 см или 8 см кубни. Правилото овде вели, кога должините се зголемени за коефициент К, тогаш волуменот се зголемува за К на трета. Да се навратиме на нашиот пример со правоаголникот и да му дадеме уште една димензија. Нека тоа биде висина 10. Ја зголемуваме фигурата со коефициент 5. Колкав е новиот волумен? Тоа можеме да го пресметаме така што ќе ја зголемиме должината на секоја од страните и потоа ќе ги помножиме заедно. Па 2 помножено со 5, помножено со 5, помножено со 5, помножено со 10, помножено со 5 е 12.500 см кубни. Или едноставно, можеме волуменот на почетната фигура, кој е 2 помножено со 5, помножено со 10, што е 100 см кубни, да го помножиме со К на трета, односно 5 на трета, така што ќе ни даде 12.500 см кубни. Коефициентот на зголемување исто така се применува и за претворање мерни единици.
Мерниот систем е добар пример за кој веќе имате познавања. Например, 1 литар може да биде претворен во милилитри со множење со 1000. Друг пример е претворањето на километри во милиметри. Например, доколку имаме растојание од 1 километар, ќе треба прво да помножиме со 1000. Бидејќи 1 километар има 1000 милиметри, па да помножиме со 100, бидејќи 1 метар има 100 сантиметри. И потоа множиме со 10, бидејќи во 1 сантиметар има 10 милиметри, што ни дава крајен резултат од 1 милион милиметри. Практично е да ги запомниме прикажаните правила. Ако ви се допадна видеото, притиснете ми се допаѓа. Доколку имате прашања, поставете ги во коментар. Следете не за нови видеа. До следно видување.